Нема компромис за слободата на говорот и за професионализацијата на медиумите и на новинарството во Македонија. Ќе се залагаме во наредните 4 години да можеме да кажеме дека сме постигнале многу, многу повеќе од она што досега е постигнато. Голема благодарност и до Насер Салмани, кој што после 8 години си заминува од оваа функција, поради тоа што остави едно силно здружение, кое што треба да го продолжиме, да го раководиме на начин од кој ќе бидат сретни сите новинари во Македонија. Благодарам.